Општина Крива Паланка започна со реализација на вториот успешен проект финансиран од Мировниот корпус на Соединетите Американски Држави и Општина Крива Паланка. Проектот предвидува внатрешно и надворешно реновирање на некогашниот Вавилон центар. Носители на проектот се извидничкиот одред Наум Наумовски Борче од Крива Паланка и Општина Крива Паланка со средства за целосно надворешно реновирање. Носителот на проектот, извидничкиот одред Наум Наумовски Борче од Крива Паланка, со финансиски средства добиени од Мировниот корпус на Соединетите Американски Држави во износ од 4000 долари, на волонтерска основа ќе изврши целосно внатрешно реновирање на објектот, некогашен Вавилон центар, а Општина Крива Паланка како партнер во проектот ќе изврши целосно надворешно реновирање на објектот, запазувајќи ги стандардите за енергетска ефикасност. Со надворешното реновирање на објектот, кој ќе ја опфати целосната изолација и надворешното малтерисување, овој центар ќе добие својство на објект изграден од материјали со кои се запазуваат стандардите за енергетска ефикасност. Исто така ќе се направи целосно реновирање на дотраениот кров со средства обезбедени од општината. Со реновирање на овој објект, Општина Крива Паланка започна со имплементирање на планот за енергетска ефикасност на објектите, што е од витално значење за целата заедница.